Од секогаш сум бил поборник за здрав живот и зачувување на животната средина. И особено ми е драго што имам прилика да работам во банка со колеги со кои што делиме исти вредности. Шпаркасе Лайф е нашата платформа за општествено одговорни проекти, преку која се реализира стратегијата за одржливост. Во платформата Шпаркасе Лайф ги обединуваме сите иницијативи и активности што ги превземаме за заштита на животната средина. Општествената одговорност е една од позначајните стратешки определби на Шпаркасе банка, која што негува долгогодишна традиција на грижа кон општеството и заедницата, а вработените секогаш земаат активно учество и свој личен придонес. Може да почнеме? Здраво, јас сум Игор Бојковски, директор на дирекција за имот, логистика и безбедност. Одржливиот развој е организациски принцип кој има за цел да ги исполни целите на човековиот развој, истовремено овозможувајќи им на природните системи да ги обезбедат потребните природни ресурси и екосистемски услуги за луѓето. Од септември 2019 година, Шпаркасе банка АД Скопје станува потписник на принципите на одговорно банкарство, финансиска иницијатива на Програмата за заштита на околината на Обединетите нации. Многобројни се начините на кои што секој од нас може да придонесе да се намалат емисиите на СО2 во воздухот. Може да се започне, на пример, со доаѓање со велосипед или тротинет на работа, како една од еколошките опции, а зашто да не и пеш, или да се засади дрвце, да се исчисти малото со соседите или колегите. Цел април вработените во Шпаркасе банка ќе бидат креативни и ќе придонесуваат за почиста околина за сите. Една од целите за одржлив развој на банката е и превземање итна акција за борба со климатските промени и нивното влијание. Мерките за климатски промени ги интегрираме во планови, стратегии и политики за работење. Сакам да ги истакнам двете нови експозитури на банката во Прилеп и Гевгелија, кои што се енергетско независни објекти со сопствено производство на електрична енергија од фотоволтаични системи. Фокусирани сме на обновлива енергија и минимално искористување на природните ресурси. Досегашните достигнувања на банката во делот на заштита на животната средина, преку користењето на електричните возила и производството на електрична енергија од фотоволтаичните системи, изнесува приближно 60.000 килограми заштеда на СО2 емисии во воздухот или еквивалентно на 260.000 километри поминати со патнички автомобил или 1460 засадени дрвца. Шпаркасе банка е интензивно фокусирана на промоција на спортот и на здравите животни навики. Па во таа насока од лани е главен спонзор на манифестацијата Прв до врв. Не мора да се чека април, месец посветен на планетата Земја, за да се биде проактивен и одговорен кон животната средина. Ова може да ни стане практика на сите нас, затоа што само така може да ги промениме нештата кон подобро. Позитивните примери најмногу мотивираат и инспирираат. Секој може да биде позитивната промена што сака да ја види. Со малку труд, креативност и пошироки погледи да делува сега за подобро утре и секако да верува во иднината.